Последен пазарен ден во Штип беше денеска пред големиот верски празник Свети Никола, светецот кој е заштитник на Брегалничката епархија, градот Штип и сите граѓани. Да, Свети Никола, заштитник на градот Штип. Најпрво и поздрав до гледачите на телевизија Стар, бидејќи нашиот соборен храм е посветен токму на Свети Никола и затоа тој заштитник и на Штип, но и на целата Брегалничка епархија. Свети Никола има огромен авторитет пред граѓаните и тој е неприкосновен во народната традиција, која опфаќа семејни прослави. Што сѐ е потребно за трапезата за празникот Свети Никола? Па сѐ посно што е, сѐ е потребно. Нормално, кој како си има спрема условите. Е, па риба, графче, сармичка. Па обавезна риба. Колачи посни, други, мислам, салати некои. Посно треба, сарма, грашче, рибичка, такви работи треба, сѐ посно да е. Што дал Господ. Риба. Строго посна трпезата. Да, со риба. Со риба, обавезно со риба. Бане, графче, сарма, риба. Сѐ посно. Риба, посна сарма, може со прас и ориз. Па нешто посни колачи некои како има. Риба, зелка, било што, само да е посно. Која е разликата од некогашните слави и сега? Која е разликата од некогашните слави и сегашните слави? Па некогашните беа поскромни, а сегашните сѐ повеќе модерно и помодерно. Нема шо, нема шо се виде, сѐ се купи, сѐ се стави. Порано се знаеше, ако е среда, ако е петок, посно имаше, а сега не се гледа дали е посно, дали е мрсно и деновите не се запазуваат сега на денешните слави. Да. Па, речи го, исто е, ама само малку поспоро, сега е послабо, сакам да речам. Па, може да се каже, истата е. Истата е. Кој колку може, кој колку има у џебот, толку ќе си потроши, толку ќе си намести. Е, сега малку се поскромни, бидејќи не може секој да си дозволи да ја наполни трапезата како турските трапези. Па изгледа има, порано е било, не се пазело толку дека е посно или мрсно, ама сега посно е. Младите попазат. Празникот Свети Никола секогаш е на 19 декември, но со што тој допринел за да ја има својата важност? Кога ќе го прочитаме житието на Свети Никола, ќе најдеме многу големи дела, многу големи трудови и многу големи добри дела што тој ги направил додека бил архиепископ во Мира Ликиска и како голем светител и голем презрител на божествената тајна, тој има допринесено многу луѓе да се обратат во православната вера, има допринесено многу неправедни луѓе кои биле неправедно осудени да бидат оправдани. Има направено многу чудеса за време на својот живот, има оставено многу книги и записи за време на неговото пастирствување и е многу, не само кај нас, туку и во целиот свет православен се празнува Свети Никола. Дури и морепловците го имаат земено за свој заштитник, како нивни заштитник и покровител.